Основното училиште „Страшо Пинџур“ од Чешиново се вклучи во одбележувањето на 22 април, Светскиот ден на планетата Земја. Учениците и наставниците од училиштето организираа велосипедска трка во која учествуваа околу 30-тина ученици. Акцијата е дел од проектот „Интеграција на екосодржините во образовниот систем“. Училиштето се вклучи во одбележувањето на светските денови на акција кои што траат од 18 до 24 април. Целта на истата е промовирање на велосипедот како алтернативно средство за превоз, со кое што, нели, би се зачувала животната средина, а исто така би имало и влијание врз здравјето на самите корисници на велосипедот. Покрај оваа активност, организираме и друга активност, таа е садење на цвеќиња во дворот на училиштето. Планираме да засадиме околу 100 садници на цвеќиња во централното и подрачните училишта. Дел од садниците што се засадија во училиштето ги донираше компанијата „Екопак Хит“, што обезбедија и боја и четки за бојадисување на гумените саксии. Прв пат Светскиот ден на планетата Земја е одбележан на 22 април 1970 година во САД, а од 1992 година и во целиот свет. Денеска го одбележуваат повеќе од 175 држави. Целта на одбележувањето е да се подигне нивото на свесност кај жителите за зачувување на животната средина, односно да се укаже на загадувањето на воздухот и водата, радиоактивното зрачење, исцрпувањето на ненадоместливите енергенси и слично. На крајот од велосипедската трка на сите учесници им беа доделени благодарници за учество.